Во текот на денешното предпладне времето во државава беше променливо облачно, имаше и повеќе сончеви периоди, додека локално уште во текот на предпладнето имаше развој на нестабилна облачност, проследена со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Околу пладне од исток кон запад поминуваше доста нестабилна воздушна маса, која на многу места услови поројни врнежи од дожд, грмежи, силни електрични празнења и појава на град. Под влијание на овој моќен циклон Силвија, територијата на нашата држава ќе остане и во текот на следните денови, што значи стабилизирање на времето, барем засега, нема. Доцна попладнево и вечерва, времето ќе се задржи нестабилно, па така во најголем дел од државава ќе има врнежи од дожд, проследени со грмежи. Локално процесите ќе бидат интензивни, проследени со силен ветер, силни електрични празнења и појава на град. Локално ќе наврнат позначително количество на воден талок, некаде преку 20 до 30 литри на метар квадратен. Во Прилепскиот регион исто така ќе биде нестабилно со повремени поројни врнежи од дожд, грмежи и услови за локална појава на град. Температурите понатаму во следните денови ќе бележат тенденција на благо опаѓање.